12-годишно девојче со церебрална парализа и мускулна дистрофија почина на детската клиника поради компликации од грип. Тоа е четвртата жртва на грипот кој од почетокот на месецов веќе зеде 3 животи. Девојчето 4 дена лежало на детската клиника. Тек на денешниот ден добивме информација за жал за уште едно починато лице асоциирано со грип. Значи се работи за пациент на 12-годишна возраст со предходни коморбидитети, односно дете кој што имало вродена мускулна дистрофија и церебрална парализа. Значи една од оние ситуации каде што имаме деца со хронични заболувања. И е пријавено од детската клиника, таму било 24-ти на интензивна нега, меѓутоа за жал подлегнало на компликациите. Освен бројот на смртни случаи, расте и бројот на заразени. Во лабораторијата на Институтот за јавно здравје најмногу потврдени случаи има од тип H1N1, во народот познат како свински грип. Само минатата недела има регистрирано над 3000 болни, а епидемиолозите очекуваат дополнително зголемување на заразени во наредните недели. Велат, нормално е да има и случаи со смртни исходи. Очекуваме оваа и следната недела да се одржи одредена повисока активност на грипот и потоа очекуваме, секако доколку останат временските прилики какви што се, да се намали интензитетот. Нормално и треба да се очекува во сезона на грип да имаме вишок на смртни случаи. За пример, ќе може да ви ја дадам Хрватска, каде што имаме регистрирано 98 смртни случаи од грип. Значи, тоа е нешто што е очекувано, особено кај возрастни лица, вака над 80 години или кај лица со хронични заболувања, се очекува. Минатата недела од грип почина 86-годишен маж, кој според извештајот немал други заболувања. На детската клиника пред 3 недели почина 5-годишно девојче кое имало астма, а на Карил, поради компликации од грип, почина и 25-годишна девојка со Даунов синдром.